Доколку ВМРО-ДПМНЕ направи влада, уставните измени во вакви услови нема да се случат, изјави денес лидерот Христијан Мицковски. Еве, повторно сега ви кажувам, во ниту еден состав, под овие услови, без разлика дали ВМРО-ДПМНЕ е влада или не е влада, нема да има. Условите или ќе се сменат, за да почнеме да размислуваме во таа насока, или нема да има. Со овие услови, со овие околности, нема да има. Во однос на народната обврзница која беше најавена и од премиерот Димитар Ковачевски, Мицковски го има следниот став. Пред да прават чекор, треба да размислат. Затоа што не се консултирале со ВМРО-ДПМНЕ. Не го прашале ВМРО-ДПМНЕ за став. Затоа што ако го прашаа ВМРО-ДПМНЕ, ВМРО-ДПМНЕ ќе кажеше: „Добро, за што ви се парите? Кажете ги проектите.“ Ние за општинските обврзници, еве ги проектите, ги ставаме на увид на јавноста. Во Штип ќе се прави обиколница, ќе се прави градинка и така натаму и така натаму. Во Гази Баба ќе се прават две училишта, две градинки, водовод, канализација. Сега да не ги редам сите општини проекти. Еве ги проектите. Ајде да видиме они за што ќе ги користат.